Денес каутринската температура во Овелја се спушти до минус 4 степени, а максималната дневна ќе достигне до вториот степен. Од времето ќе биде претежно сончево, меѓутоа доста ветровито со засилен северен ветер. Веќе за време на викендот времето ќе биде облачно, ќе има и врнежи од снег, а ќе се формира и снежна покривка. И за време на викендот ќе дува засилен северен ветер, а температурите ќе се задржат негативни, како утринските, така и дневните. Од понеделник ќе има и сончеви периоди, меѓутоа студеното време ќе продолжи со уште пониски утрински температури, кои што во Велес може да се спуштаат и до минус 8-9 степени, а дневните ќе се задржат некаде околу нулата.